Дојде време кога се решава судбината на италијанскиот премиер Силвио Берлускони откако неговите надежи дека ќе го преживеа гласањето на доверба висат во воздух. Денеска скандалозниот лидер ќе се обрати пред Сенатот и Долниот дом на парламентот во намера да добие доверба пред утрешното клучно гласање. Но политичките коментатори предвидуваат дека одлуката ќе биде многу тесна. Неговиот поранешен сојузник, а сега политички противник Джафранко Фини, изјави дека Берлускони веројатно ќе ја изгуби довербата од парламентот. Овој пат е јасно, Берлускони не сака да владее со државата. Тој само сака да остане на власт, а тоа е нешто друго. Сака да се задржи на власт за да добие заштита од закон кој ги штити премиерите од прогон додека се во кабинетот. Јавноста очигледно го губи трпението со нивниот лидер, медиумски тајкун. Преку викендот, илјадници антивладини демонстранти се собраа во Рим и се исмејуваа на 74-годишниот премиер и неговите постојани скандалозни забави.